Со жив штит активистите од граѓанската иницијатива го сакам водно утро во го бранеа водно од багерите, кои веќе неколку дена работат на трасата за изградба на газоводот низ парк Шумата. Активистите велат дека на крајно груп начин луѓето кои биле на терен се обидале да ги отстранат од местото за да се продолжи со градежните активности, но во последен момент некој од работниците одбил да оди преку живи луѓе, информираат за телевизија 24 од местото на настанот. Тие посочуваат дека побарале од представниците на македонски енергетски ресурси да им приложат дозвола за работа. Оттаму смета дека градежните активности почнати се со низа неправилности. И тоа беше драма во буквално смисла на зборот, кој што траеше не повеќе од 30 секунди. И откако багеристот првиот пат не послуша, постојано брмчеше за канулачки со моторот кон тројцата активисти кои стоевме пред багерот, вториот пат уште погласна, повербална наредба даде. Во тој момент со истото студенило на неговиот работодавач, багеристот излезе, благодарение на неговиот разум, излезе од багерот, го изгаси, седна под сенки и рече, јас не гасам живи луѓе. Од град Скопје посочија дека во текот на денот ќе го соопштат нивниот став за настанот на водно и обвинувањето од страна на екологистите. Од градот не добивме дозвола со возило да пристигнеме на теренот, откако што денеска активистите одлучно застанаа пред големите багери, кои со полна пара почнаа да ги вршат градежните активности. Од граѓанската иницијатива кој сакам водно велат дека за нив е мистериозно и тоа што жичарницата не работела поради редовен сервис кој досега се реализирал на почетокот на неделата. И од владата и од МЕР преку соопштение го осудија однесувањето на работникот кој наредил да се прега за активист на водно и посочија дека ќе ги продолжат разговорите со еколошките здруженија. Се работи во согласно со новите мерки и мерките дефинирани во студијата за животна средина. Откако беа почнати активностите, се појавиле неколку граѓани кои на мирен начин застанале во близина на механизацијата. Градежните машини веднаш ги запрели активностите, после што еден од работниците започнал вербална расправа со активистите. Напоменуваме дека вербалниот инцидент кој го предизвикал работникот не е политика, но однесување на мер и се коси со протоколите за работа. Вербалниот инцидент силно го осудуваме, а однесувањето на работникот ќе биде предмет на проверка и потенцијална дисциплинска постапка. Потенцираме дека граѓаните имаат неприкосновено право на изразување на собствен став и изразуваме подготвеност да ги продолжиме разговорите со екосдруженијата. Инаку пред неколку дена на владина пресконференција беше соопштено дека е донесена одлука газовода да се гради на водно, ведувајќи дека целиот простор повторно ќе биде пошумен. Активистите им реплицираа дека не е возможно да се пошуми трасата и да се врати во првобитната состојба, затоа што дрвјата ќе иницираат оштетување на газоводните цевки.